За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите печена телешка коленица. Морковите ги сечкаме на кругови. Компирите ги сечкаме на кришки. Главиците кромит ги сечкаме на половина. Листовите рузмарин ги кинеме од гранчето. Во тенџере на оган со зовриена вода ја ставаме коцката да се вари супа. Керамичката тава ја попрскуваме со масло. Во тава ги ставаме парчињата компири и кромит. На средината на тавата ја ставаме телешката коленица. Околу неа круговите моркови. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Попрскуваме со масло. Ги додаваме листовите рузмарин. Во тавата ги налеваме белото вино и супата. Потоа ја затвораме тавата со алуминиумска фолија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 2 часа на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Ја ставаме коленицата на чинија за сервирање. Потоа на чинијата го сервираме и зеленчукот од тавата. Ја преливаме коленицата со сосот од тавата. Украсуваме со гранче рузмарин и гранчиња француски мактонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа и 15 минути. Добар апетит!